Добро вече. Good evening. Welcome back. Добро дојдовте. It's good to see that you're here. Драго ми е да ве гледам дека сте тука. And that we were given a beautiful day today. И имавме денеска еден прекрасен ден. For those of you who were here last night, we did part 1 of our talk on diabetes. За оние кои што сношти беа, го имавме првиот дел, изборувавме за дијабетисот. We're not going to go back over a lot of things, but what I do want to share with you tonight is it is a disease that a lot of people do suffer in silence with. Нема да одам повторно низ она што вчера го поминавме, али сакам да кажам дека оваа болест е мнозина луѓе од неа веќе страдаат, значи тоа е еден тивок убиец. And it is a silent killer. Значи како што кажав, тивок убиец. But tonight we want to offer you some hope. Али вечерва сакаме да ви понудиме надеж. Because there is studies and there is things we can do to reverse type 2 diabetes. Значи постојат истражувања кои што ни велат дека можеме да се повратиме во нормален живот во односот на дијабетис тип 2. So the question is asked, can we reverse type 2 diabetes? Значи прашањето е дали можеме да се вратиме од типот 2 дијабетисот. The answer is yes, if we can catch it early enough. Значи одговорот е да, ако на време се открие. And as on the screen it says, with aggressive lifestyle intervention or lifestyle changes. Значи со една агресивна животна промена. So I'm going to share some of these with you tonight. So if you suffer diabetes or if you have a family member or someone close to you, just think about these things that you can encourage them to change in their lifestyle. Значи, ако вие или знаете некој од вашите или во вашето семејство кој што страда од дијабетисот, можете да им помогнете да им кажете за овие работи. So there is a window of opportunity. That's what we're going to Значи, share. постои прозорец на можности. Okay, so some of the things that we need to do is weight loss. Некои од работите кои што треба да ги направиме е тоа е да ја намалиме својата телесна тежина. So the most common ways that people have achieved remission is by achieving substantial weight loss following very intensive dietary changes. Значи, една од најподобрите патишта кои што луѓето можат да ги користат за да се вратат или да се сузбие оваа болест е да се намали килажата. Some severe cases do need to have surgery, but we're not going to discuss that. You need to discuss that with your health professional. Значи, да се изгуби килажата, последниот дел заборав да го кажам, значи и да интензивна диета која што е потребно да се спроведе, али во некои ситуации е потребно да се направи и операција, али за тоа нема да зборуваме вечер. Another one is exercise. So if we exercise of a moderate intensity, значи, второто е вежба. Значи, ако значи, интензивно вежбаме, that optimizes the sugar metabolism, insulin secretion and reduces the inflammation. Значи, тоа го оптимизира нивото на шеќерот во нашиот метаболизам и го зголемува инсулинот и ја редуцира воспаленоста. The other one is counting our calories. So caloric restriction interventions such as things like intermittent fasting. Значи, или калориска рестрикција, значи да се внимава тачно колку калории се внесува во текот на денот. So if you haven't heard of the topic or the topic of intermittent fasting, it means that you eat a meal, then you take a long break before your next meal. So you're not having your 3 regular meals, but you're having a long break. Some take 12 to 17 hours between a meal. Значи, ова е еден начин на пост кој што помеѓу првиот оброк и следниот оброк постои еден долг период од 12 до 17 часови, ако добро разбрав, значи до следниот оброк кога треба да го земете. Така да мислам дека тоа кај нас е познато како го викавме аутофагија.
Now, just a disclaimer, if you are going to implement some of these things, you probably need to speak to your diabetes healthcare specialist. Значи, ако сакате нешто да примените од сето ова во вашиот живот, значи вие морате да се консултирате со одредена личност која е запознаена со оваа болест, со дијабетисот. Particularly if you're going to change your diet in a intense way, and your weight changes, they need to be moderated and monitored for your health. Заради ваш добар бенефит, значи мора некој да ве следи во вашата одлука за намалувањето на килажата и одредувањето на одредената храна која што треба да ја внесувате. So you would need to talk to your health professional or your doctor. Значи треба да зборувате со вашиот доктор. And if you're going to make a huge dietary change, it's best to have a look at your speak to your dietitian as well. Значи ако сакате да направите посебно рестрикција или консултации со личноста која е веќе запознаена, кај нас ние ги имаме овие познати, како ги викаат, нутриционисти, значи со нив да се консултирате за да може да ја следат вашата состојба. And some clinics also offer some education just to help you, but we're going to help educate you tonight. И некои клиники, значи, нудат воспитување или образование по овој правец, али еве ние вечерва ќе го направиме на ваков начин. Okay, so we're going to go into our 9 steps that can help you to reverse your diabetes. Значи ќе идеме 9 чекори кои што може да ни помогнат да се вратиме во нормален живот. So, step 1, identify unhealthful habits such as food addiction, eating at odd hours, snacking between meals, choosing sweet things over food or overeating. Значи, првиот чекор е да се препознаат нездравствените навики. А тоа е, значи, зависност од храна, јадење во некои неодредени часови, зимање на снекс, ние ги викаме смоки, грисини, такви грицки кај нас познато, значи помеѓу јадењата, повеќе избор на сладки работи да се јадат отколку храната и премногу конзумирање на храна. So the choice is yours. Значи изборот е ваш. To change your mindset in what you choose to eat can be challenging. Исто еден голем предизвик е и да се нашиот реорганизира во она што ќе го јадиме. There's a wise saying that says, unless a decision has generated into work, it is not a decision, it is at best just a good intention. Доколку не донесете некаква одлука во вашата работа, тоа не е одлука. Значи, тоа е само подобра намера. Подобар избор на некој начин. The same old thinking results in the same old results. So if you can't change your way of thinking, then you're just in this same circle. Значи, ако не го смените вашето мислење, вие ќе ги имате и старите навики. Значи, ако останеме во тој стариот круг, значи, ние ќе останеме во старите навики кои што ги имаме. So it comes back to the choice is yours. Значи, The choice is yours. Значи, одлуката е ваша. The Bible says in Romans chapter 12 verse 2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. That's where you need to make the choice, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Во Римјаните 12 глава 2 стих вели дека не треба да се прилагодиме на овој свет, туку да се трансформираме и да го обновиме нашиот така да можеме да докажеме дека добрите и прифатливи работи и совршената волја на Господ. Step 3, self-control. Значи, чекор 3, тоа е само контролата. You need to avoid overeating
only eating to about 70% full. Don't sit there and think, I need more, and then you can't move. Значи, не треба да се прејадуваме, значи кога јадеме треба да јадеме до 70% од полнотата на нашиот желудник, затоа што ако јадеме се повише и повише, подоцна ќе ни биде тешко на нашиот стомак. Eat slowly and chew your food. Јадете бавно и џвакајте ја вашата храна. Another wise saying is eat the right amount at the right time, in the right place and in the right way. Јадете значи на вистинска количина, во вистинско време, на вистинско место и на вистински начин. I want to share a quick story about this gentleman. His name is Thomas Parr. Сакам да споделам една сторија за овој господин, неговото име е Томас Пар. He was born in 1483 and he's a farmer. Тој е роден во 1483 година и тој бил земјоделец. I should say was a farmer. Бил фармер. His diet was simple. Неговата исхрана била многу едноставна. Potatoes, vegetables and fruits. Компири, зеленчук и овошје. It's recorded that he lived to the age of 152 years old. Забележано е дека тој живеел 152 години. He lived through 10 monarchs. Живеел во период од 10 монарси. He was a farmer on the outskirts of London. Тој бил фармер надвор од градот Лондон. In November 1635, he was invited by King Charles I to London because he was intrigued by his longevity or how old he was living. Во ноември 1635 година бил повикан од кралот Чарлс I во Лондон затоа што тој бил заинтересиран за неговата долговечност. Old Parr, as he was known, was treated with a 2-week-long feast of alcohol and the king's delicacies. За тој период од 2 седмици додека бил кај царот, кај кралот, бил третиран со алкохол, значи му било понудено алкохол и вкусна царска храна. Unfortunately, the 3rd week he was in London, he died because of the change of diet and the rich foods. Нажалост, во 3-та седмица, во посетата на Лондон, тој починал од промената на начинот на исхраната која што имал до тогаш. And King Charles I had him buried in Westminster Abbey, and you can research this if you like. Тој е погребан во Вестминистерската палата во Абеј и ако сакате можете значи и да истражите, да проверите тоа. So the Bible also reminds us in Proverbs chapter 23 verse 1 and 3. When you sit down to eat with a ruler or a king, consider carefully what is before you. Do not desire his delicacies, for they are deceptive foods. Во Изреки, во 23 глава, 1 и 3 стих, вели, кога ќе седнеш да јадеш со владетелите, внимавај што е поставено пред тебе. Немој да имаш желба за деликатни, не деликатни, него вкусни деликатеси, because затоа што тие може да те храната може да те обмане. Unfortunately, old Parr didn't read this proverb. Sorry. He didn't read this proverb, old Parr. Значи овој господин Пар нажалост не ги читал овие стихови за да би знаел, за да би бил запознаен. Okay, tip number 4 is choose quality over quantity. Чекор број 4 вели изберете квалитет над квантитет. So you choose high quality nutrient dense foods such as vegetables of different variety, whole grains and fruits. Значи подобро е да изберете нутритивна храна како што се зеленчукот и различни зеленчуци, разни житарици и овошја. You'll know if you're a diabetic, you have to watch the GI on foods or the glycemic index. Значи, ако сте диабетичар, морате да внимавате на својот гликемик индекс.
The GI is a ranking of carbohydrate foods from 0 to 100. Значи, тој се рангира или се проверува во односот на карбохидратните, јаглени хидратите, да. So it's based on how quickly and how much they raise the blood sugar levels. Колку тие брзо ќе делуваат во нашиот крвоток, значи да се зголемува. И тоа оди од цифрите од 0 до 100. So it's better to choose low GI foods which are less than 55 on the scale. Значи треба да бираме исхрана која што ќе има низок ниво на гликемик индекс и тоа под 55. Some of these foods that are wiser to choose are on the left, so it's low GI. Значи, од лева страна имаме исхрана која што содржи низок ниво на гликемичен индекс. Such as quinoa, buckwheat, most vegetables, whole grain, breads, sweet potatoes, lentils and nuts. Значи, тоа е киноа, ова buckwheat, тоа е некоја врста на житарица. Како? Хелда. Добро, хелда. Поголемиот дел на зеленчукот, црниот хлеб или леп од цело зрно, благиот компир, lentils, тоа се лекјата и значи орашастите плодови. You want to avoid, if you're a diabetic, you want to avoid the high GI, which is mainly the desserts and the sugary things, the white processed, highly processed foods. Значи, ако морате да внимавате на својот ниво, затоа што имате тамо десната страна сите оние работи кои што имаат голем ниво на шеќер се одржат во себе. It's also good to have a variety of color in your diet. Исто така е добро да имате различна боја во вашата исхрана. Because they have powerful anti-inflammatory antioxidants. Затоа што се тие противоспалнителни антиоксиданти. And we recommend a plant-based diet. И затоа повеќе ви сугерираме да користите растителна храна. Благодарам. Tip number 5 is give your pancreas a rest. Чекор број 5, дадете му одмор на вашиот панкреас. So various studies, as we were talking about the intermittent fasting, as little as having 840 calories a day can put your diabetes into remission. Значи, различните студии покажуваат дека ако постите или гладувате и имате помалку од 840 калории кои што ги внесувате во текот на денот, може да дојде до ремисија на дијабетисот. I'm just going to very quickly read this. This is from a professor of nutrition sciences, and it says that what we've learned over the past decade is that people lose weight very rapidly by eating the equivalent of about 1 meal per day. About 45% of people in the early stages of type 2 diabetes are able to get off all their medication and reverse their diabetes. Значи, во претходните децении сме приметили дека луѓето кои што губат тежина, и тоа накле може да изгубат тежината, ако јадат само еден оброк во текот на денот, значи 45% од луѓето во раната фаза од типот 2 на дијабетис може да дојдат до поврат, односно ремисија, значи враќање во оној нормален живот. Number 6. Број 6. Moderate intensity exercise. Интензивно вежбање. So if you could exercise up to 30 minutes per day every week, that will help. Значи, ако вежбате 30 минути секој ден во текот на една седмица, може исто така да ви помогне. If you feel 30-minute blocks are too much, break it down to 15-minute blocks of exercise. Да. А ако ви изгледа дека 30 минути во едно ви е многу за вежбање, тогаш направете ги во неколку парцели во 10 до 15 минути.
We spoke about the benefits of water the other night, and once again, choose water as your drink. Исто така зборувавме за добробитите на водата и затоа ви препорачуваме да изберете да пиете вода. Avoid the sweet drinks, avoid the fruit juices that are high in sugar. Значи избегнувајте ги сладките напитоци и овошјата кои што содржат голем ниво на шеќер. Соковите. Да, сите значи сокови. Water has 0 calories, and you can see the benefits of water by helping clear the metabolic toxins as well as balances our energy levels and combats fatigue. Значи водата има 0 калории и таа го чисти нашиот метаболизам од токсините. Значи, од нашите органи ги изфрлува токсините надвор и го балансира енергијата во нашето тело. Number 8. There is strength in community or having friends to support you. Број 8, значи добробите на заедништвото, оние кои што можат да ве поддржат. There are studies shown in the blue zones that the longest living populations in the world have community support around them all the time. Заедницата каде што најмногу гледаме дека долговечноста е присутна е една од причините и тоа што ти имаат заедница едни со други. And our last tip, number 9, is trusting God. И чекор број 9 е верувајте во Бога. The Bible is full of invaluable principles of health, physical, mental, emotional and spiritual. Значи Библијата содржи многу здравствени принципи кои што се однесуваат на физичкиот, менталниот, емоционалниот и духовниот дел од нашето тело. Sorry. I want to leave you with 2 verses. John chapter 10 verse 10 says that I have come that they may have life and they might have it more abundantly. Ќе ве оставам вечерва со 2 текста од Библијата. Првиот се наоѓа во Евангелие по Јован 10 глава 10 стих, вели: И јас дојдов да им дадам живот, да им дадам во изобилство живот. And when you feel like giving up, think about this verse in Isaiah chapter 46 verse 4 that says, I am he, which is God, who will sustain you, and he will. И кога ќе дојдете можеби до оној момент кога сакате да се откажете, ја би ве подсетила да се сетите на овој текст кој што се наоѓа во книгата на пророкот Исаја 46 глава 4 стих. Јас сум со тебе кој што ќе те поддржам. So there is hope if you have diabetes type 2. There is hope if you're willing to try a few of these things to reverse your diabetes and live healthier. Значи, се уште постои надеж дури ако имате диабетис тип 2, затоа што ако ги применувате овие работи може да ви помогнат за подобрување на вашиот животен стил и подобрување на враќањето на нормален животен начин. Благодарам. Thank you.